Од утре, илјадници граѓани ќе тргнат кон гробиштата. Живите ќе се молат за мртвите. Тоа е петок попладне и сабота сабајле или денот наречен задушница, каде што ќе ги посетиме гробиштата. Потребно е секој оној што ќе дојде на гробиштата да донесе пченица и вино, да го повика свештеникот, да направи мал спомен, да се спомне за упокоените, за Господ Бог и нив да ги спомне и да ги потсети во царството свое. Ова е една од задушниците која најмасовно се одбележува, па освен верниците за неја се подготвуваат и комуналците. Гробиштата во Штип интензивно ги уредуваат. Екипите на Паркови зеленило беа активни овие денови, ги скосија сите зелени површини во градските гробишта. Исто така има активност и јавна чистота, каде што беше собрано целото ѓубре. Денеска веќе имаме активности околу исфрлање на ѓубрето од контејнерите и миење на улиците. Но може да посочам, денеска имавме лош или немил настан, каде што едно лице при паркирање до капелата има бутнато чешмата, каде што има дефект на чешмата, но веќе екипите на водовод и канализација беа на лице место и веќе е во функција чешмата. За вакви проблеми да нема, но и за да се избегнат нервози и сообраќаен хаос, апел до возачите има и од полицијата. Во услови кога очекуваме зголемена фреквенција на сообраќај, посебно кон градските гробишта Штип, упатуваме апел до сите учесници во сообраќајот за внимателно, дисциплинирано, совесно, трпеливо и одговорно учество во сообраќајот со максимално почитување на сообраќајните правила и прописи. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат наредбите што ги издаваат полициските службеници за безбедно и нормално одвивање во сообраќајот. Духовденската задушница е една од 4 задушни во текот на годината кои православната вера ги одредила за спомен на мртвите.